Време е за наша тема, почитувани. Денеска во рамките на наша тема зборуваме за туризам. Во студиото на О2 телевизија е Данијел Сифовски, советник во кабинетот на заменик председателот на владата заложен за економски прашања. Човек чија што експертиза се програмите и проектите поврзани со туризмот во Македонија. Вице-премиерот Пешевски, односно неговиот кабинет, е заложен за координација на економските ресори. Како што знаеме, туризмот представува важен сегмент за развој на економијата на државата, па токму тоа ќе ни биде и главна тема на разговор со нашиот денешен гостин. Добре ни дојдовте во регионалната О2 телевизија, најгледаната регионална телевизија. Се надевам дека ќе започнеме или ќе продискутираме за многу значајна тема, која што поготово последниве години бележи се поголем и поголем развој и раст, а посебно нас не интересира во овој регион кој што го покриваме како медиум. Добре ни дојдовте во О2 телевизија. Добар ден, добро ве најдов, благодарам на поканата, поздрав до гледачите. Токму така кажавте, значи ова е битна тема, ќе дискутираме за многу важна тема, поготово за Охрид и Охридскиот регион. Така. Во повеќе наврати, владини представници ги презентираат позитивните трендови, како што веќе кажав, и развојот на туризмот. Какви се движењата кои што се забележени во овој период и што говорат бројките и статистиките? Нели, кога ќе се потпреме на бројка и на статистика, тоа е она најмеродавното. Значи, во која насока одиме? Значи, во изминатиот период, владата превземаше голем број мерки и проекти со цел да го напреди туризмот и да ја прошири туристичката понуда во државата. Тоа резултираше позитивно, како што ви спомнавте, значи статистиките се позитивни. Ако споредиме од 2006, значи до 2015, трендот е позитивен во смисла дека бројот на туристи е зголемен, речиси за двојно. Исто така, последното сообщение, значи на Државниот завод за статистика, зборува за позитивни трендови, односно бројот на туристи кои што дошле во Република Македонија во 2016, значи заклучно до ноември, бидејќи до тога се обработени податоците, во споредба со бројот на туристи кои што дошле во 2015 е зголемен за 5,7%. Зголемувањето исто и кај домашни и кај странски туристи, значи забележан е позитивен тренд и во двата сегменти. Зголемувањето кај домашните туристи е 5,3%, дека зголемувањето кај странските туристи е 5,9%. Значи, овие се позитивни трендови кои што даваат дознаење дека мерките кои што ги превземаме вредуваат со плод и се позитивни во поглед на развој на туризмот. Исто така, значајно да се спомене дека освен број на туристи, зголемено и број на ноќевања, односно продолжен е престој на туристите во Република Македонија, што од друга страна значи по голем девизен прилив, што е основната идеја на туризмот, да се развива економијата. Морам да потенцирам дека мерките кои што ги превземаме се дискутирани со бизнис заедницата во повеќе наврати, субвенционирањето на авиопревозниците е едно од најзначајните мерки кои што директно придонесува за зголемување на број на туристи и овие мерки планираме да ги продолжиме и винина. Битен момент тука што би сакал да го споделам со вас во поглед на статистиката во туризмот, односно евиденцијата на туристите, бидејќи и ова е прашање кое што го дискутираме со нашите партнери, е анализа која што во моментов ја работиме во поглед на унапредување на евиденцијата на туристите. Во изминатиот период видовме дека се појавува потреба ова нова поле да се унапредиме многу повеќе, пред се во поглед на туристите кои што транзитираат низ Македонија и не се задржуваат повеќе од еден ден. Например, туристи од Србија, од Словенија, од Хрватска, кои што поминуваат низ Македонија и од однака Грција, застануваат еден час, два часа, некојаш и еден ден. Целта е да ги офатим и овие туристи во некој До сега тоа не беше тренд, или заминува само како транзит ја користеа Македонија, сега веќе ги задржуваме тука, значи, што е многу. Работевме на коридор 8 со цел да се создадат услови, да се создаде понуда за туристот кога ќе дојде да се задржи на барем на еден час, по можност и подолго, значи има начини како тоа го работевме. Создававме понуда, работевме со деловните партнери, значи со хотелиерите, со угостителите, со цел да и од овој момент да извлечеме позитивно за Република Македонија. Така, ние како охриѓани директно сме нели вклучени во туризмот.
И тоа како забележавме раздвиженост овој период, значи не беше само на 40-тина дена, да речем, или 2 месеци туризам, и да се молиме да не ни заврне за да не заминат туристите. Овој пат имавме многу поинаква слика, значи и минатата година и ова, веќе од некаде, може би со оние први летови кои што ни пристигнуваат со холандјани, кои што ги чекаме на Охридскиот аеродром, некако раздвиженост од може би април, мај месец, па ги имавме до ноември. Еве, официјално ние кажавте и статистиката, што е многу убава и радува во секој случај, да се надеваме дека таква ќе ни биде и во следниот период. Значи, имаме еден позитивен тренд, веќе кажавте, развој на туризмот. Што беше потребно за да се постигнат вакви резултати и може ли да ни ги објасните или, или образложите реализираните реформи и проекти кои што ги спроведувате во моментов, за да ги добиеме овие резултати? Значи, макотрпно се работи, се оди на сите можни, да речем, можности се користат за презентирање на Македонија како туристичка дестинација? Токму така. Значи, туризмот, како сектор во економијата, го позициониравме на клучно ниво, да речем, го издигнавме на ниво на приоритет во економијата во Република Македонија. И во изминатиот период спроведовме значајни реформи и мерки со цел да се унапреди, овој сектор. Она што е најзначајно, како што спомнав на почетокот, се субвенциите за авиопревозници, субвенциите за дојдовен туризам, односно субвенции по турист. Најпрво почнавме со концесионирањето на аеродромите во Република Македонија. Знаете, ТАФ стана концесионер на Скопскиот и на Охридскиот аеродром, со што вложи значителна инвестиција и го подигна квалитетот на овие два аеродроми, што беше предуслов за потоа да можеме да продолжиме со субвенционирање на авиолетови, односно да го прошириме пазарот на Република Македонија, каде што може да доаѓаат туристи. Овие два предуслови потоа ни овозможија да го зголемиме број на субвенционирање, односно да им понудиме на туроператорите субвенционирање по турист од земји, од пазари со кои што Република Македонија претходно не соработувала. Значи, оваа мерка во последниот извештај на Светскиот економски форум за туризам и патување е представена како еден позитивен пример за тоа како треба да се развива и да се отвара пазарот за туризам. Значи, почнувајќи од 2011 година, кога субвенциите беа некаде околу 21 милион денари, па до 2015-16, кога ги скачивме на нешто повеќе од 150 милиони денари, увидовме дека овој стил на мерка вродува со плод. Затоа што секој денар што ќе го дадеме во видна субвенција се враќа повратно и останува во домашната економија и го развива бизнисот. Значи, субвенциите ги, нели како што е познато, се од 10 до 65 евро во зависност од тоа во каков тип на објект се сместени туристите, во зависност на тоа од каде доаѓаат, од која дестинација. Оваа мерка е позитивна, вродува со плод, задоволни се значи бизнисите, бидејќи постојано сме во комуникација со нив, така и ги во суштина ги отвараме новите пазари, комуницираме со нив, осознаваме кои се нивните потреби и кои се потребите на туристот, па креираме нови мерки. Исто така, освен што работевме на авиоинфраструктурата, се работеше и на автопатиштата. Како што знаете, еве во тек е изградбата на автопатот од Кичево до Охрид, поточно од Скопје до Охрид со повеќе делници. Исто така и на експресниот пат од Охрид до Свети Наум. Ова се инфраструктури од големо значење, значи огромна инфраструктура која што бара огромна инвестиција, но се враќа повеќе кратно, бидејќи не само туризмот, тука ќе имаат бенефити граѓаните кои што патуваат, ќе имаат бенефити останатите бизнеси, нели имаме технолошката индустријска развојна зона, исто така, значи намалувањето на времето за патување е позитивно од повеќе аспекти, па вклучително и за туризмот. Дополнително на ова мора да споменам дека во изминативе 5-6 години влеговме во интензивна промоција на Република Македонија како туристичка дестинација, значи ја имавме кампањата Македонија Timeless или најдобра Македонија, кампања досега убедливо. Да, Македонија Вечна, која што реално ја позиционираше Република Македонија на мапата, да се знае дека Република Македонија е парче во Европа, на Балконот, каде што туристи може да дојдат и да видат значителни убавини, да искусат искуство и да научат нешто ново. Исто така ја имавме кампањата Истражија Македонија, да, која што допре до моментите
кои што не беа толку познати дури и за македонските граѓани, значи добиваме коментари во стилот на тоа и тоа видео, видов дека има такви и такви водопади во Република Македонија или тие пештери, па се развива и домашниот туризам. Значи овие кампањи вродија со плод, ги нели беа интернационално рекламирани на странски медиуми, на домашни медиуми. Дополнително на ова, значи вложуваме и локално во инфраструктура. Се работеше значи во Охрид, се изгради пешачка патека, се реконструира дел од патиштата кои што водат до плажите. Плажите се дадоа под концесија, значи се концесионираше со цел да се реконструира, да се подигне нивниот квалитет. Значи, се внимава на екологијата, а се внесуваат трендови светски, не само така, значи, на плаж. Во поглед на екологијата ги следиме сите моменти исклучување, бидејќи нормално балансот мора да биде постигнат, зачувањето на екологијата е дел од одржлив туризам, терминолошки кажано, каде што туризмот мора да се развива, но да се запази природата и културното наследство што Република Македонија го има. Така, но не само за лето, нели кажавме дека веќе се внимава да се развие туризмот во текот на целата година, значи да не живееме само за тие летни месеци, да не се користат само плажите како нешто, за што би ги привлекле туристите, храната ја имаме тука како нешто специфично. Имаме навистина културно-историски споменици, има што да понудиме. Вие добро се тоа го имавте спаковано во тие два големи проекти кои што ги напоменавте, кои што се емитуваа на многу светски медиуми, кои што привлекуваат нели туристи, но добро велат во туризму не може ефектот да го имаме веднаш. Значи се вложува многу, а еве веќе сега почнуваме да ги имаме тие ефекти од она што се вложуваше години, нели во промоција на Македонија. Но дали може да очекуваме понатамошен развој на овој сектор, значи еве кога зборуваме за туризмот и кои се плановите во иднина за развој на овој сектор, какви реформи или проекти предвидувате за во иднина? Значи приказната која што почнавме да раскажуваме во поглед на туризмот дава резултати и е одлична, ќе продолжиме и понатаму. Значи субвенционирањето како мерка е предвидено во новата програма, ќе продолжи да се реализира бидејќи бенефитот е огромен и дава позитивни резултати. Значи субвенциите се движат од 10 до 65 евра, тоа ќе продолжи во иднина. Значи изградбата на автопатиштата, значи инвестирањето во инфраструктурата кое што е тековна активност, ќе продолжи, значи мора да се заврши. Тоа е неминовно во смисла за да се развие туризмот. Исто така во иднина предвидуваме и поголеми други инфраструктурни проекти во директна консултација, значи со бизнисот за помош и поддршка на нивната надградба, бидејќи во минатото видовме дека субвенциите доведуваат голем број на туристи, но се сочуваме некоја со моментот дека немаме доволно капацитети каде да ги сместиме. Значи во иднина ќе гледаме да помогнеме и на бизнисите да ги развијат, да ги унапредат и да ги надоградат своите капацитети. Има тука предвидено проекти од програмата на владата кои што се во оваа насока. Исто така ќе работиме на вештините, бидејќи донесовме туристи од земји кои што се поразвиени од Република Македонија со поунапреден стандард, така ако можам да се изразам, кои што се имаат свои специфики и барања. Моментот е сега да помогнеме на бизнисите да ги обучат своите вработени, да ги надоградат нивните вештини, значи да се напредат на ниво на врвен туризам. Останатите проекти кои што се во програмата се насочени кон културното наследство, кон природното наследство, значи негова промоција ќе продолжиме понатаму со промоцијата, со учеството на сеемите, бидејќи тоа е моментот како Република Македонија може да биде промовирана на останати инвеститори или останати компании од оваа област и нормално. Се со цел, како што беше и до сега, да креираме што е можно поголем број работни места во овој сектор и да го задржиме локалното население во својата околина, таму да се вработува и да креира приходи за своја екзистенција. Комитет за туризам. Што е тоа? Знам дека беше најавено, но што треба да представи овој комитет за туризам? Повеќе детали значи да не дадете за ова и која е неговата улога, какви се, со кои прашања ќе се занимава, што ќе работи во иднина? Значи комитетот за туризам го формиравме во 2011 година. Мора да кажам дека оваа влада е широко отворена за соработка и за комуникација со надворешни партнери, како што се стопански здруженија, комори, асоциации, академија. Комитетот за туризам е на алка во тој аспект, значи представува платформа
каде што сите чинители, државни институции, јавни институции, бизнес секторот, дури и академијата, значи стручната јавност, се нуваат на маси да дискутираат за клучни прашања во поглед на туризмот. Значи, почнувајќи од 2011 до сега, овој комитет, председаван од премиерот на Република Македонија, се состанува редовно и дискутира за клучни теми. Значи, таму се дискутираше, например, за кои субвенции, за висината субвенциите, кои држави да бидат опфатени и слични. Значи, тука теми. Хотелиерите и сите кои што се вклучени во туризма ги кажуваат проблемите, а после тоа се изнаоѓа начин како да се решат нели истите. Така. Значи, доколку постои иницијатива од страна на бизнес секторот, се разгледува на овој комитет. Заинтересираните страни, например, Министерство за култура, Министерство за транспорт и врски, во зависност од иницијативата и барањето, дискутира на таа тематика и се гледа да се најде заедничко решение со консензус, значи што поголем број на страни да бидат задоволни. Затоа што на крај на денот политиките што ги спроведуваме нема ништо да значат без бизнес секторот, бидејќи тие се основата за туризмот. Тие на крај крајава ја даваат туристичката услуга на туристот. Така, значи рековте дека редовно се состануваат, значи во иднина тоа ќе го прават, значи оттаму произлегуваат голем дел од проблемите кои што се решени токму во оваа гранка, да речам, која што се развива. Да, токму така, значи комитетот за туризам е едно тело кое што нуди јавно приватен диалог. Имаме вакви тела во повеќе области во владата, значи комитет за предприемничество и иновации, имавме национален совет за предприемничество и конкурентност, каде што компаниите доаѓаат, изразуваат своји барања и потреби. Ние како влада се обидуваме да излеземе во пресред, наоѓаме решенија, се трудиме да ги споредиме со интернационални, меѓународни искуства. Значи комитетот за туризам има и експерти од надвор кои што доаѓаат и нудат советодавна поддршка. Така и тоа што може да се имплементира, тоа што не може како може да се задржуваме. Определени прашања. На тој начин ги добиваме овие резултати кои што се позитивни. Така, туристички дестинации, организации за развој на туризмот, што се работи на оваа тема и што може да очекуваме во иднина? Значи, мора да напоменам дека трендот во туризмот, во светот, е секоја дестинација, како самостојна дестинација, да нуди пакети да се продава. Анализиравме во изминатиот период како е тоа изведено во останатите држави, како Хрватска, Словенија, Швајцарија. И од таму произлезе идејата дека во Република Македонија треба да поддржиме формирање на организации, англискиот термин е Destination Management Organization, или организации за управување со дестинации. Например, Охридскиот регион, па и пошироко, значи Преспанскиот, Струшкиот регион, како дестинација, не самостојно, например, само Општина Охрид, туку сдружено заедно, Општина Охрид, Општина Ресен, Општина Струга, да го промовираат и така да го нудат како пакет. Позитивен пример за ова беше, значи, минатата година се имплементираше во Мавровскиот регион, преку поддршка на швајцарската влада има еден проект кој што го води кабинетот на вице-премиерот, имплементиравме пилот мерка за организација за менеджмент на дестинацијата Маврово. Таму, значи, оно што беше основно да се направи, да се седнат сите чинители на иста маса, значи, хотелиери, обезбедувачи на услуги, транспортери, националниот парк, локалната заедница, локалното население, доколку е потребно, значи да се седнат сите заедно и да подискутираат што може да направат за да ја напредат туристичката понуда. И добивме одлични резултати, значи се креираше календар на активности, може вака звучи не толку впечатливо, но беше одлична алатка која што помогна туристите сместени во еден хотел да може да им се презентираат да им се понудат пакети на услуги од останати хотели или од останати провайдери. Со ова се обезбеди туристот да има поголема палета на избор, со самото тоа да остави повеќе пари во Република Македонија. Значи, не се гледаат како конкуренција, туку како помош, нели, и за развивање на целиот тој регион. Да, значи, позадинската идеја или основната цел на овој пристап е хотелите на една помала дестинација помеѓу себе да соработуваат и да градат таков имиџ, не да создаваат конкуренција помеѓу себе, туку да се соработуваат и да ги надоградуваат своите услуги со услугата што некој друг ги нуди. Например, доколку хотел има спа центар, а друг хотел има базен, трет провайдер нуди, поимањавам, јавање со конј, так. Идејата е
туристот кој ќе дојде да биде запознаен со сите можности што ги има и секаде да остави пари. Избор. Да, по можности секаде да остави пари. Да, тоа е суштина. Позитивното исто во овој аспект е што доколку туристот порано доаѓал 5 или 7 дена, сега со нов со проширениот аспект на туристички услуги кои што не се нови, туку се презентирани на поинаков начин, добиваме, значи без да инвестираме речиси ништо, освен поголема координација и соработка, добиваме можност да остане 10 дена да потроши повеќе пари, значи да има поголем прилив за самите бизнеси. Тоа е одлична идеја, да се надеваме дека ќе се имплементира и на други места, не само во Маврово. Еве имаме ние тука Хотам, значи како здружение кое што ги брани на некој начин интересите на хотелиерите, имаме Атам на туристичките агенции, но треба малце посложно, нели, да работат и да ги бараат своите права и помош, нели, ваша, се надевам дека ја добиваат навремено помошта која бараат и проблемите со кои што се соочуваат дека навремено ви ги презентираат за да се одстранат истите. Нели анализа е потребна за развој на туристички дестинации? Вие знам дека редовно тоа го правите во кабинетот. Може ли повеќе информации во врска со анализата? Значи, колку често, што се анализа, што се анализира, кои се заклучоците кои што се носат и потоа на кој начин се работи? Значи, политиките кои што ги спроведуваме најчесто се базираат на многу цврсто издржана анализа. Значи, така пристапивме во туризма, за да можеме да креираме каква и да е мерка, анализираме и што е мора тука потенцирам, што е многу позитивно, анализираме заедно со бизнес партнерите. Значи, во изминатиот период забележавме, како што споменавте, од Хотам, од Стопанската комора на Република Македонија, од Сојузот на Стопански комори, добиваме се поиздржани предлози во поглед на анализа. Значи, се следи пазарот, се следат трендовите, се анализира и така доаѓаат предлозите. Конкретно за анализа на организациите за управување со дестинација го мапиравме теренот на Република Македонија за тоа како и каде може да бидат поставени дестинации, односно како се движат туристите во рамки на дестинацијата. Увидовме три моменти. Прво, поради инфраструктурниот аспект, поради склопот како што е позиционирана Република Македонија, туристите најчесто се лоцирани во Скопје и во Охрид. Значи, тоа се два центри каде што туристите доаѓаат, тука се најголемите хотелски ресори, асортиманот е поголем и тука се позиционира. Потоа, тоа е значи првиот тип на дестинации кои што ги видовме. Втор тип на дестинации се дестинациите кои што се блиску до овие дестинации, кои што имаат можност за туризам и во соработка со овие дестинации ги продаваат своите услуги. Например, туристите од Охрид многу често во понудата која што им ја обезбедуваат, патуваат на еднодневна или дводневна тура до Битола, до Прилеп, до Демиркапија, значи на винскиот туризам, да го искусат и тој момент, или па доаѓаат на кај Вевчани. Значи, тоа се вториот тип на дестинации, каде што постојат можности и на некој начин истите се надоврзуваат и се калема на овие два развиени центри. И третиот момент што го видовме, постојат значи природни богатства и ресурси во Република Македонија кои што се мапирани и ги знаеме, но треба да се работи на нивна промоција. Значи ова се три типа на дестинации кои што беа увидени во оваа анализа и за секој тип на дестинација, нели, поради различниот степен на развој се креирани различни препораки. Битно е да споменам дека оваа анализа која што ја правевме даде импут, односно даде информации за како да се креира. Имаме еден проект што го води кабинетот за локална и регионална конкурентност во туризмот, кој што е финансиран преку средства на Европската унија, значи заедно со национално македонско кофинансирање. Значи таму пред се ќе се работи на инфраструктурни проекти и овие информации што ги добивме од терен овозможија да се дизајнира проектот и да се знае што точно каде недостасува во Република Македонија за да може да им се помогне на бизнисите и на општо на локалниот терен за да се унапреди туризмот. Имате најавено и проект за локална и регионална конкурентност, значи во областа на туризмот. За што конкретно станува збор? Што треба од овој проект да очекуваме? Значи, ова е проект кој што премалку го спомнав, значи овој проект е преци инфраструктурен проект. Во изминатиот период видовме дека работевме на дело на промоција, работевме на дело на бизнес обкружување, значи го намаливме ДДВ-то од 18 на 5% за во областа на туризма за гостителските објекти, значи за пансиони, полупансиони и слично. Работевме на инфраструктурата,
Сега со овој проект се обидуваме да надополниме, да речем, сложувалката и да работиме директно со бизнисите, со локалната самоуправа. Значи, како локалната самоуправа и бизнисите да им помогнеме да ги подкренат своите стандарди, да го подигнат квалитетот и слично. Значи, проектот е во вредност од околу 21 милион евра. Овие пари ќе бидат дистрибуирани преку различни грант шеми, во зависност од типот на апликанти кој што ќе може да аплицира и во зависност од целта. Значи, грантовите се кофинансирачки, значи ќе биде потребно и од апликантите да дадат свој придонес во однос на проектот. Предвидени се, значи, различни грантови. Имаме грантови кои што се предвидени за поголеми инфраструктурни зафати, каде што најчесто апликанти ќе бидат општините, локалната самоуправа, центрите за регионален развој. Значи, тоа се проекти од поголем обем до околу 3 милиони евра. Потоа има грантови со кои што ќе се обидеме, значи, да помогнеме во воспоставување на таа соработка и комуникација, како што напоменав, со организации за управување со дестинации. Овие тип на грантови ќе бидат наменети за стопански комори, за здруженија од овој област, значи ХОТАМ, асоциација на водичи во планина и сличен тип здруженија, но исто така и за образовни институции кои што работат во оваа фела, кои што имплементираат програми за туризам. И третиот тип кофинансирани грантови се наменети за директно за бизнисите. Значи, ова е новина, да речам, во овие средства, што за прв пат ќе може бизнисот да аплицира, но овие средства ќе бидат наменети за подигање на квалитетот на услугата, значи за обуки, за програми, за унапредување на сервисите кои што ги нудат, за промоција и слично, значи изработка на промотивни материјали. Тоа е идејата, значи создававме таква туристичка атмосфера во која што Република Македонија е препознаена. Сега мора да го градиме, да го билдаме квалитетот на услугите. Го споменавте, значи, проектот локална и регионална конкурентност во туризмот. Морам да прашам, зошто локална и регионална? Значи, зошто локална и регионална? Анализите кои што ги правевме на почетокот, први мора да почнам, дека ова е основната цел, е да се подигне конкурентноста. Е, сега, ако сакаме да ја подигнеме конкурентноста, мора да се... Тоа е тренд во светските рамки, да се специализираме во одредено нешто или во одредена област. Поради таму потекна идејата, значи, да се дефинираат тие дестинации во кои што постојат потенцијали, истите може да бидат, така израза на англиски, истите да може да бидат отклучени, односно да се инвестира таму нешто, за да може да бидат понудени на туристите. Вршевме, како што ја напоменав, значи, анализата покажа 10 вакви дестинации во Република Македонија. Значи, може да ги наборам, тоа е Охридскиот регион, значи заедно со Преспа и Струга, Полошкиот регион, значи дело на кај Маврово, Попова Шапка, регионот околу Пелагонија, значи вклучително и Битола, останати региони како Малешевскиот регион, например, каде што постојат огромни потенцијали, но е многу малку застапен во однос на понудата, коридорот 8, каде што ги имаме транзитниот туризам, каде што транзитираат туристите, Скопскиот регион како поединечен регион, односно главниот град каде што доаѓаат туристи, тука ја имаме и Тиквешијата, односно винскиот туризам. Значи, сите овие моменти мораше да ги земеме во предвид и од таму потекнува насловот локална и регионална конкурентност. Би сакал да потенцирам дека зборот регионална не се подразбира автоматски на планските региони во Република Македонија кои што се 8, туку опфаќа територија во поглед на дестинација за туризам. Значи, многу често, еве, например, во Охрид, многу често туристите кои што доаѓаат патуваат. Од Охрид се движат кон Битола, кон Прилеп, дури имавме такви наоди дека некои туристи дури и штип на барање на... Ова беше конкретен пример со туристите од Турција, бараат да појдат до Штип поради икс причини од минатото, сакаат да го видат и тој град. Значи, гледате, опфаќаат поголем спектар на региони, плански региони во Република Македонија, и токму поради тоа дефинирањето на дестинации во овој проект го сведовме на дефинирање на туристички дестинации, значи онаму каде што се движи туристот, затоа што на крај на денот туризмот мора да работи онака како што туристот очекува. Мора да му понудиме тоа што го бара и да
со соодветен квалитет, значи да работиме на квалитетот. Ги споменавте сите овие региони, можам слободно да кажам дека сите си се специфични сам за себе. Точно е дека Охридскиот е најекспониран и треба да е така, затоа што ние сепак живееме од тој туризам, може да се каже, но кога сите тие добро ќе се искомбинираат, како што веќе кажавте, буквално цела Македонија може да живее токму од туризмот, затоа што нудиме на различно место различни нешта. Еве, покрај културно-историските споменици, значи, верскиот туризам може да го развиваме, многу малце сме работеле токму на тоа. Може би пазарот на Русија ќе го добиеме за скоро време, затоа што знаеме дека тие се токму кон овој верски туризам. За Великден, помалку од сигурно дека ги имаме грците во Охрид, значи, токму одбира да доаѓа тука. Не само верскиот, значи, може секој вид на туризам, конгресниот го развиваме во текот на целата година. Еве и бараат се повеќе адвенчер, авантуристички, нели, туризам, бараат пешачење туристите, поготово холандјаните, бараат јавање на коњи. Значи, на се се води сметка. Споменавте досега многу проекти, споменавте и досега, но верувам дека се работи на уште многу повеќе. Ние во нашава емисија немаме многу време да ги образложиме сите, но сепак би ве замолила уште за некој од проектите на кои што работите во моментов да ни го соопштите, кој што досега не го споменавме. Да, значи, како што кажа, ова се само дел од проектите кои што во контекст на времето може да бидат. Ефектот од сите овие ќе го гледаме ние во следниот период. Значи, има и проекти кои што, со кои што се обидуваме да допреме до локалното население. Значи, проекти каде што обичниот граѓанин може да биде вклучен и да има бенефит од туризмот. Би го споменал проектот кој што го работиме со швајцарската влада, значи Increasing Market Employability е називот, односно е проект кој што се обидува да им помогне на граѓаните како и на бизнисите, како да ја зголемат својата вработливост. Значи, работи директно на терен со граѓаните и обезбедува услуги за како во повеќе сектори, вклучително и во секторот туризам, како да бидат повработливи на пазарот. Примерот кој што го спомена во Маврово, значи, освен бизнисите, значи, хотелите кои што се во Маврово и локалното население кој што обезбедува некаква услуга, преку самото тоа што соработува со хотелов, може да во иднина да продолжи да ги продава своите, да продава својата приказна на туристот. Ова е искуство, значи, од многу поразвиени земји. Имав прилика минатата година да бидам во Јапонија на една обука токму за одржлив туризам, односно како да се користат природните и културните ресорти што ги има една држава, наследството што ги има од тој аспект, во збогатување на туристичката понуда, но на одржлив начин. Тоа што ме остави голем впечаток од таму е дека локалното население беше постојано вклучено. Значи, кај нас го вклучуваме што е можно повеќе. Тоа е идејата. Значи, од таму потекнуваат приказните, од таму потекнува искуството. Во едно село кога ќе појдете да го посетите, тој што работи во мелница најдобро знае да ви ја пренесе приказната. Или еве во Маврово, например, на Бачило, ако се качите, тој што произведува млеко, млечни производи, најдобро знае да ви ја пренесе приказната, затоа што вклучува емоции. Тоа е негов живот. И тука имаме производство на ѓомлезе, нели, во руралниот развој, може би. Да, значи, тоа е поврзано со руралниот туризам, токму така. Значи, идејата е не само градовите, туку и руралните средини, селата, помалите населени места да бидат уфатени со одреден вид мерка со цел да им се понуди можност на граѓаните за екзистенција. Ова се надополнува исто со владините мерки за самовработување што се преку Агенцијата за вработување на Република Македонија, мерките за започни свој бизнис, значи каде што граѓаните може да почнат свој бизнис, односно да не чекаат да бидат вработени, туку да се самовработат и на тој начин да обезбедат екзистенција и за нив и за нивното потесно семејство. Така, со еден збор не треба да се гордеем и да се фалим, имаме хотел со 5 звезди, значи тоа го има секаде, имаме хотел со спа, тоа го има секаде. Значи дајте да понудиме она што е специфично за Македонија, токму на тоа, да. Значи се работи. Значи, и каков е одзивот на локалното население? Го прифаќаат ли овој начин, задоволни ли се, што им се нуди помош, еве овој некој начин на помош, значи, за самовработување? Мора да споделам дека на почеток постои одреден отпор, бидејќи додека го сватат концептот кој е, додека сватат дека треба да соработуваат помеѓу себе и да во глобала се работи за начин на пристап, како да го продадат тоа што веќе го има, но
откако ќе им се образажи, бидејќи ангажираме експерти кои што работат на терен со нив, откако ќе сватат што е идејата, дека во суштина се обидуваме да им помогнеме и да имаат поголем приход, односно да заработуваат од нешто што веќе го имаат, тогаш постои позитивна, значи се развива една позитивна атмосфера, се продлабочува соработката, дури има моменти каде што едни помагаат на други. Имавме таков случај, например, со водичите во планина и водичите за туризам. Тоа се два типа водичи, но помеѓу себе може да се работува со цел да му дадат поголем бенефит на туристот. Да не биде само водењето во планина, туку да додека се води во едно да слуша и приказни, односно да учи нешто позитивно за Македонија, да ја пренесеме нашата историја и традиција и слично. Значи, кратко кажано, да идуваме на позитивно прием чување од страна на локалното население. Да. Само уште нешто ќе ве прашам за националните паркови, значи колку тие се посетувани, колку тие се промовирани и колку тие се вклучени во вашата програма, значи Македонија нуди недопрена природа. Во секој случај, значи има што да понудиме, нешто што секој туристите кои што живеат во големи градови каде што навистина е загаденоста преголема, уживаат на ова што го нудиме ние тука. Значи националните паркови во Република Македонија се места кои што изобилуваат со природа, како што спомнавте, значи има многу што да се види и може многу да се научим. Ова е вториот дел во поглед на научењето и она што се обидуваме заедно со националните паркови да го работиме во моментот, односно да понудиме во националните паркови одреден степен на услуги кои што националниот парк ги дава во поглед на туристичката понуда. Значи кога ќе дојде посетител во Маврово, на пример, да го кажеме како еден од националните паркови, да може да влезе во националниот парк, да има кој да го пречека, да има водич, да има промотивен материјал за тоа што опфаќа националниот парк, какви видови на животински растителен свет има таму, зашто се значени. Исто така, оно што е може поинтересно во овој аспект се трендовите во светот, значи се поголем број се туристи кои што доаѓаат во Македонија кои што сакаат да искусат нешто ново. Значи конвенционалниот туризам во смисла на лежење на плажа окей, придонесува за туризмот, да, но се поголем е овој вториот момент на се нарекува активен туризам, каде што туристот е активен и прави нешто. Значи, она што исто значајно тука е дека ваквиот тип на туристи се претежно од побогати земји и со повисок стандард. Значи, тие се склони кон поголема потрошувачка, што значи поголем девизен прилив и за Република Македонија и за локалното население. Токму соработката со националните паркови е во оваа насока, да се унапредат самиот менеджмент на националните паркови заедно со локалната средина, нели, со населението, со институциите кои што функционираат таму, да може да понудат поголем аспект на услуги. Мора тука да споменаме еден момент што исто така во изминатиот период во Охрид се одржа, нели, конференција за активен туризам во која што беа на наше огромно задоволство беа присутни голем број представници од различни држави, увидовме момент, односно во текот на таа конференција, им беше понудено на гостите одреден туристички пакет, вклучително и планинарење, односно да поминат известно време на планина. Во овој момент работиме на развој на риск менеджмент стратегија, односно како да се намалат ризиците, бидејќи секој патување надвор од тоа што се нарекува плажа, носи одредени ризици, кои што се обидуваме да ги намалиме. Например, во Скопје, знаете, претежно се планинари на водно, таму си постои екипа која што во не дај Боже одредена ситуација, скршеница или што и да е, се активира и автоматски може да помогне. Имаме и овде стручни тимови. Да, знам. За спасување на планина, конкретно. Црвен крст работевме во Охрид. Значи, идејата е вакви тимови да има во секој национален парк, односно да помага на туристот. Најчесто може да се изгуби, но има и туристи кои сами се дребнуваат или група от туристи кои што се авантуристи и тргнуваат. Ја искрено сум исто планинар, планинарам во слободно време. Потребно е да има можност, доколку се деси нешто, за не дај Боже, значи и овој момент да биде покриен. Служувалката е така пообемна, но мора на секој момент да се размислува за пакетот да биде целосен и нормално да има одреден квалитет.
Дова се што кажавте, можам само да констатирам дека се внимава буквално за се, многу детално се работат сите овие проекти и воопшто не е за чудење што ги имаме овие резултати и статистики кои што не ги кажавте на почетокот на емисијата. Јас за крај само можам да кажам да си ја сакаме нашата убава Македонија, навистина имаме што да понудиме, да се гордееме со она што го имаме и да внимаваме во иднина, наместо да ја уништуваме да работиме само во нејзина промоција. Ви благодарам навистина што бевте гостин во наша тема и во регионалната одва телевизија. Се надевам дека за скоро време повторно ќе се видиме и повторно, затоа што темата туризам навистина е премногу обемна. Денеска чепнавме само малку од она што го нуди туризмот во некоја следна прилика и многу повеќе. Да, ви благодарам и вас на поканата и милом беше што гостува во најгледаната регионална телевизија. И благодарам навистина, ми бевте драг гостин денеска. Почитувани, тоа беше емисијата Наша тема. Денеска зборувавме за туризмот, но само за еден мал дел од туризмот. Поточно еве што се работи во моментов, дел од проектите кои што се активни и од она што ќе се работи во иднина. Да се надеваме дека растечки ќе не биде туризмот и во оваа 2017 година и дека ќе имаме што повеќе туристи оваа година, можеби многу поголема стапка на раст ке имаме во оваа 2017. Благодарам на вистина што не следевте, ви поканувам и понатака да останете на регионалната одба телевизија.